Мојата цел е да играм во најдобрите европски клубови, како што се Барселона, Реал Мадрид и Ювентус. Ако ги слушаме функционерите на Фудбалска федерација, политичарите, нормално ќе мислиме дека живееме во Англија, дека имаме добри стадиони, добри терени, добри сали, но тоа е далеко од вистината. Најголемиот проблем е што буквално секој кој завршил ДИФ факултет има, може да има школа, лиценца и да завршува и да обавува тренерска работа. Со подобрување на квалитетот кај нас прво, на нашето подземје, ние ќе испраќаме надвор по спремни играчи. Само прашај за најважната споредна работа на светот. Фудбалот игра која што магипсува милиони луѓе во светот, кои делат исти страст и пасија. Но за да се стане еден од оние кои ќе истрчаат на зелениот терен, се потребни многу напори, непроспиени ноки, талент, посветеност, издржливост, дисциплина. За да се создаде еден фудбалер, е потребно многу работа уште од најмали нозе. Токму затоа, првата станица во ова издание на Само прашај, ни е Фудбалската академија на ФФМ. Секој што е у подобра позиција, подемува. Значи, немој да има некој себичен или да игра сам за себе. Значи, ние сме екипа, играме сите заедно. Окей? Да. Бленди, може, ако имаш нешто слободно, Бленди, додам. Ајде, момци, ако! Македонија! Врнежливото пладне не беше пречка за фудбалерите од генерацијата 2009 на Фудбалската академија при ФФМ да ги одмерат силите со противникот. Растрчани по теренот да креираат шанса за гол, но и да ја одбранат својата мрежа. Од клупата добиваат и бодрење и совети. Ај, добро, Антонио, браво, Антонио! Движи се, Васе, движи се! Така! Тоа е добро, тоа е добро! Не брзај, не брзај, Бленди! Станци, оди по линија. Повратна јака, шест. Академијата при ФФМ ја посетуваат нешто повеќе од 50 деца. Доаѓаат од различни градови, но сите имаат една единствена цел – да станат елитни фудбалери за кои ќе знае целиот свет, да играат во познати европски клубови, но што е уште поважно, да бидат носители на македонската репрезентација. Но патот до остварувањето на сонот е долг и тежок, а децата паралелно одат и на училиште и одработуваат тренинзи секој ден. Стануваме, ако сме прва, сме на училиште, стануваме во 6:45, имаме доручек во 7:15, после тоа со таксиња одиме на школа од 7:30, школото ни трае до 1, се враќаме, имаме ручек, во 2:30 имаме тренинг, после тоа имаме вечера и така не пораѓа еден ден во интернатот. Имаме одлични резултати, со постарите играме обично, со нашата генерација не. Омилен играч ми е Кака. Мојата цел е да играм во најдобрите европски клубови, како што се Барселона, Реал Мадрид и Ювентус. Капитен на генерацијата 2009 е Бленди Лачка. Игра на средина, а вели може и како стопер или на друга позиција во одбраната. И тој иднината ја гледа во врвните европски тимови. Омилен фудбалер од Македонија му е Барди. Каков е твојот сон да станеш професионален фудбалер, за кој тим да играш? Па негде у најдобрите екипи во Европа, Барселона, Реал. Мислиш дека академијата е вистинскиот начин за тебе да се изградиш во професионален фудбалер? Да, има многу добри тренинзи и супер е све. А за репрезентација планираш да играш? Да, да. Имаме играно, имаме 10 утакмици и супер. Како помина нашата репрезентација на Европско, не се пласиравме, меѓутоа ги гледаш и сите надпревари, како ја оценуваш играта? Добро беше, со Англија беше многу подобро, со Италија можеше подобро, али тоа е. Кој ти е умелен репрезентативец, на кој што би рекол е да, ова е мојот идол? Од Македонија ми е Барди и вака, омилен играч ми е Белинкам.
Академијата при Фудбалската федерација на Македонија ги нуди сите услови за развој на младите фудбалери по највисоки светски стандарди. Во објектот има предавални, менза, соби за спиење, а децата поминуваат предходна селекција. Буквално све им е организирано, превоз до школу и назад, исхрана три пати, има нутриционист, има спортски психолог, имаме физиотерапевт, имаме доктор, четворица тренери работиме со оваа генерација, имаме плюс фитнес тренер. Значи буквално ги имаме сите услови како што имаат елитни академии низ Европа. Академијата е проект на УЕФА што го спроведува ФФМ. Работи веќе 7 години по насоки и програма на Европската куќа на фудбалот. Но вистинскиот предизвик е како овие услови и тренажниот процес да се пренесе на ниво на македонските клубови, каде младите фудбалери потоа треба да продолжат да се развиваат. А македонските клубови не се финансиски мокни. Овие услови што ги имаме во Фудбалската федерација, не ги има буквално ни еден клуб во Македонија. Ние се стремиме да колку можеме, значи, на тие клубови да помогнеме, збориме, затоа ги селектираме децата, ги взимаме 2 години овдека, им даваме некои насоки, некои, како да кажам, тренажни процеси што треба во оваа сензитивна фаза да ги одработат, и потоа е на клубовите само да го надоградат тој процес кај фудбалерите за да дојдат до некој ниво на U21 или А селекција. Сигурно дека успеваме и дека има елитни фудбалери, може не се во некој си, не знам, огромен број како што има, не знам, Србија, Албанија или Хрватска, но секако дека од секоја генерација излагаат фудбалери кои би можеле да се носат со европските фудбалери и да играат на високо ниво. Предизвиците за развој на македонскиот фудбал се големи. Јасно е дека мора напорно да се работи уште од најмала возраст со децата, но и да се создадат услови преку кои што тие ќе можат да се развиваат во елитни спортисти. Затоа се потребни и пари, и стратегија. Пари, стратегија, сериозни вложувања во инфраструктура. Многу предизвици се исправени пред македонскиот фудбал. Македонската лига е неквалитетна, а младите фудбалери тешко добиваат шанса нивниот квалитет да биде препознаен за да заминат во странство, а потоа да бидат носители на репрезентацијата. Но тоа не е невозможна мисија. Македонија има врвни фудбалери кои играат во светската елита. Како тоа им успева? Одговор побарахме од легендата на македонскиот фудбал Дарко Панчев, добитник на Златната копачка. Тој гледа празнина во системот, кога талентираните играчи доаѓаат до фаза да не можат да го продолжат развојот. Затоа, популярната Кобра вели дека ни е потребна лига за играчите до 23 години, каде што талентите внимателно ќе се следат, или да има Б-тимови, од кои што потоа ќе се влечат кадри. Еве, ова нека биде една идеја за нашето председателство на Фудбалската федерација, за председателот Седини, за луѓето што го обкружуваат. Може би они може да помогнат преку федерацијата или пак да бараат одредени средства. Мислам дека УЕФА доста помага во развој на спортот кај младите. Треба да се направи една лига каде што нашите играчи од 18 до 23 години ќе им се овозможи да преку една таква нивна лига, тоа го има веќе како пример во многу европски земји, има вика лига до 23 години. И сега, знаете, сите што се талентирани играчи тука играат, взимаат одредена плата, дели, за да можат нормално да живеат, пошто фудбалот е напорен спорт, си бара и одредени други работи, добра исхрана, одмор и така натака. Но тоа е све на еден начин така направено, наместено, за да тие играчи се пратат и кој како се развива, така да се го повлекуваат да може да игра за прва екипа и да подпише професионален договор. Така да тоа не е многу комплицирано. Треба само да се седне, да се организира тоа, да се направи, да се финансира тоа патување со автобуси, да се финансира од страна на федерација судиите да се плаќаат, и клубовите ќе си ги средуваат своите талентирани играчи со договори и ќе им даваат одредени помали примања, нормално док не стане професионалец, за да може тие деца да играат. Видете, меѓу тие млади генерации има некои деца кои се пробиваат и израстуваат малце побрзо. Да кажеме, го покажуваат својот талент на 17-18-19 години. Има некои деца кои на кои што малце покасно созреваат, може би на 21-22. И сега таквите деца ние прво не ги гледаме, не ги пратиме, не ги пуштаме некаде да одат, и онда голем дел од нив пропаѓаат, се разочаруваат и така натака. Така да ова би ни овозможило да тие таленти кои малце покасно созреваат, ги имаме на увид и оп, ги повлекуваме после во нашите екипи,
од кој што секако понатака може да има корист голема и нашата репрезентација. Ѓорги Христов е уште еден нападјач кој своевремено ги тресеше противничките мрежи за репрезентацијата на Македонија и имаше интернационална кариера. Сега е тренер и работи со млади категории. Според Христов, Македонија има сериозен проблем со недостигот од инфраструктура. Ние реално немаме А лига, а не Б. Има во рамките на фудбалската федерација има надпреварувања. Младинци, кадети, помали пионери, постари пионери, пет лига, детска лига, но се е тоа импровизација. Јас ќе ви кажам податок што точно пред недела дена кога падна првиот дож, за среќа ова есен нели не беше некоја дожлива. Немаше надпревар во правиме мовет на цела територија на Македонија, што не беше одложен цело коло, цело првенство. А замислите да е така секој недел. Ние, ако земиме податокот дека имаме еден стадион што исполнува критериуми на УЕФА и на ФИФА, тоа доволно говори. Спортски комплекси за терени, теренот што ние го имаме тука и што стотици деца тренираат, еден тука на федерација и, ако не се лажам, и комплексот што Горан Пандев го направи во Струмица. И сега доаѓаме до одговорот на вашето прашање. Во една држава кога имате 2-3 терени, што можат тие деца, како да надпреваруваат? Имаме масивност во тие фудбалски школи, каде што се игра 4-4, 6-6, малко народски, ќе се изразам за да можат гледачите полесно да сватат, и каде што тренинг или надпревар може да се направи на 10-20 квадрати. Но како деца да растат, потребен е терен 105 на 55 на 60. И тоа имаме до ситуација да некаде после 13-14 година децата исчезнуваат. Не дека исчезнуваат, не продолжуваат, бидејќи немаат каде. Еве, јас не се сеќавам да последните 3-4-5-7 години ние како држава направивме терен, а не направиме мовец за стадион. Во само праше одговори побаравме и од Наумче Мојсовски, поранешен ракометен репрезентативец, а сега прв човек на Агенцијата за млади и спорт. Тој смета дека децата до 15 години имаат добри услови за развој, но оти потоа постои дупка која клубовите не можат да пополнат. Од друга страна, вели Мојсовски, се отворија многу школи, а тоа наместо квалитет донесе квантитет. Мислам дека се работи добро до 14, 13, 14, 15 години до тука се работи. Е, после имаме некоја стагнација која, нели, се направи многу школи, што е за мене недозволиво и не се сложувам со тоа, пошто гледаме секој тренер, секој кој завршил ДИФ, направи школа 90% е фудбалска, па ракометна, кошаркарска или одбојкарска. Се направи школи кои не се поврзани со клубовите. Школите се до еден степен на, нели, 12, 13 години, 14. Веќе, кога немаат каде, пошто тие 99% школите немаат прв тим, кога немаат каде да додат, веќе децата се на некој раскрсница и не можат како да се спојат со другиве клубови. Најголемиот проблем е што буквално секој кој завршил ДИФ факултет има, може да има школа, лиценца и да завршува и да обавува тренерска работа. Се работи до 2-13 години и тој сетап кој што треба да превладува од 3-14 до 18, тука го немам и тука паѓаме. Квалитетот, јас по мене, треба да се бара, најдобрите тренери ние треба да ги ставаме во младите категории. За да после, на 18, 19, 20, не знам, 25, нас не ни треба многу квалитетен тренер за да ме спреми само, ти после веќе само некои работи ги повторуваш. Така да се надевам дека ќе свата тренерите дека најбитните работи се школите. Гледаме дека ни големи тимови кои се во
нели во Македонија, кои се стандардни 20, 50, 100 години во лигата, имаат послабо младински категории. Се собираат само деца колку да пријават, пошто нели мораат по закон. Другите сите деца квалитетни и одат во школите. Школите, 1500 денари, 2000 денари, не знам колко е месечно, плаќаат. Исто детето кој има, нели, на 10 годишна возраст, 30 килограми, кој е атлета, и исто детето кој има 50 килограми, исто треба да игра, пошто 1500 денари вредат и твоите, и моите, исто. И јас како родител, да имам такво дете, би побарал да игра. Ако веќе е со плаќање, ја. Така да, мислам дека тука е некој проблем кој што и треба да се направи барем еден-два тима во државата да тие деца квалитетни да ги собираат. Проблемите во македонскиот фудбал се толку очигледни што и не мора да сте професионалец, играч или тренер за да лоцирате каде ни се слабите точки. Инфраструктурата, квалитетни школи, пари и стратегија. Ова како одговори го добивме од граѓаните со кои поразговаравме. За квалитетен фудбал треба прво квалитетна инфраструктура, што освен од ДК може би има уште 2-3 нели терени или 2-3 локации во Македонија. А за квалитетни кадри треба едукација и желба да се дава шанса на млади играчи, тоа е нели за квалитетниот фудбал, значи младите играчи се како и да е она што потекнува потоа нели сериозниот фудбал. Значи, младите играчи мора да добијат шанса и да се истрпат, нели, кај нас некако гледаме во првата лига, да речеме, тренери се менуваат често, а клучно за развојот на младите играчи е, значи, и тренерот да има подолг стаж во клубот, за да, едноставно, некоја стратегија која има, он да се исполни до крај. Кај нас нели играчи од 18-19 години се уште важат за таленти, а гледаме во европскиот фудбал и тоа на врвно ниво дека шанса добиваат деца со по 16-17 години. Значи малку доцниме со препознавање и со давање шанса на истите тие играчи. Па според мене освен тренинг центри и добри места каде што може да се надградуваат младите, можда не знам, да не се меша многу политика во спорт. Не гледам многу македонско првенство и посебно репрезентација се помалце и помалце, па што знам, некако. Не, нема резултати нема или? Резултати, не знам што да кажам. Колку парите имат улога во фудбалот? Па, треба да имаат доста улога, ако се добро насочени, тогаш ќе се напредува и спортот. Вака, не само фудбалот, било кој спорт кај нас, се иде надоле, така да. Тоа е тоа. Младиве немаат каде да... Мислам, немаат каде. Имаат каде да почнуваат, после тоа се некако спласнува. Дали е спорт, дали е култура, дали е, не знам, било што. На многу други работи се фокусираме, на тоа што треба не се фокусираме. Тоа е тоа. Па све ни фали, да, добри тренери ни фалат, по-добри од овие што ги имаме, веројатно. Организација ни фали од ФФМ до клубовите да се организираат по-добро. Малце почесто да тренираат децата, веројатно. Парите не вртат ништо фудбал до 18 години, до 16 години. И тука ни треба добри деца да направиме. Кога ќе направиш фудбал добар производ, сите сакаат и го земат. Обратно, ние ако направиме нешто добро, ќе се купите, ќе се земат пари. Ете Елмас, Чурлино, знам кој, искочи од тие се од Скопје тука се. Значи, само последно време нешто не искачаат. Пари, стратегија, квалитетот од децаве, ама најважно терени има. Нема слабо терени. Македонија е слаба со терени. Сметате дека инфраструктурата е клучен проблем? Па ја мислам дека најмногу е тоа, затоа што стварно еве кога што гледате некој терени имаме само вакви. Другото е све катастрофа. Тоа другото не личи на бара кој се игра. Така да тука е и спортот децата најмногу може таму и да се повредат и се ни фалат на терени. Најмногу терени стручност има, ја мислам дека имаме добри тренери. Македонија не се пласираше на Европското првенство.
Иако објективно групата беше тешка, а впечатокот е дека нашите репрезентативци не разочараа, сепак јасно е дека проблемите и предизвиците кои со години се провлекуваат представуваат пречка за остварување респектабилни резултати. Евидентно беше дека имаше влијание фактот што добар дел од нашите првотимци не се стандардни во нивните клубови. Но клучот на проблемот е сепак дома и треба да се работи за да се надмине. Дај Боже да имаме ние играчи кои играат по континуитет повеќе, затоа што секако кога ќе доваѓаат да играат за нашата екипа, ќе бидат и во подобра форма. Така да, секако дека со подобрување на квалитетот кај нас прво, на нашето подземје, ние ќе испраќаме надвор по спремни играчи и на физички план, и на тактичко-технички план, и секако дека тие играчи веројатно полесно и ќе бидат првотимци, редовни првотимци во своите екипи. И сега вие да барате да бидете прв или втору група е малце необјективно. Ја дури на почетокот на квалификациите кажав дека трето место кое би било, тоа за мене е фантастичен успех. Објективно се, ја секогаш гледам објективно на работите, иако секогаш се може поише, а некогаш и се постигнува помалце. Но во принцип не разочара, окей, бефе во тешка група, дадоа све од себе. Имаше неколку такви секој што одигра одлично, остави одличен впечаток. И за мајкија утакмицата во Англија кој се губивме 7-0, тоа се случува. Знаете, еден Бразил изгуби на и тоа на светско првенство од Германија 1-7 во полуфинале, пазете. Значи во фудбалот е таков спорт да се случуваат такви катастрофални резултати, едноставно све им иде на едните, другиве кај другиве потоп. Така да не би го гледал толку трагично тој пораз, секако дека боли, али во принцип, па ќе кажам, оставивме коректен впечаток и мислам дека да бевме во една посолидна група, како што беа некои други репрезентации од регионов, сигурен сум дека имавме ние шанси за да бркаме прво или второ место. Во каква група бевме, завршивме онаму каде што и очекувавме, без разлика што ние сме нација што секогаш многу лесно влегува во еуфорија. Игравме шарено, што би рекол јас, топовано. На некои надпревари потврливме, на некои против овие фаворитите, кога веќе се беше решено за наша нестрига. Направивме некои позитивни резултати, но горе-долу е, барем лично за мене, во рамките на очекуваното. Јас не сум човек што еуфорично ги гледам работите. Најголемиот проблем, и јас можам да направам паралела во ракометот. Ние најголемите резултати ги направивме кога беше еден континуитет. Сите македонски репрезентативци кои беа нели носители на таа играта, кои ги правевме резултатите, игравме во Металург 60 минути. Се надополнувавме со Кире, со Борко и уште еден ако имаше од страна и толку беше 90% репрезентативците беа во Металург и игравме 60 минути. Се знаевме на памет, дишевме како еден, спремни бевме и кога веќе тоа ти е како континуитет и како во глата врежено дека да те чека надпревар, спремен си, играш 60 минути, полесно е ти да го дадиш максимум или она што го мислиш. Ако не стапнуваш на терен и стапнуваш 5 минути 10 во фудбалот, е голем проблем и е проблем да, нели, Адеми во моментов не игра во Загреб, бараме да игра максимум во репрезентација. На Македонија итно е потребна стратегија. Фудбалот стана спорт каде што се вртат огромни суми пари и потребно е да се инвестира. Секако дека не можеме финансиски да се мериме со најсилните, но може да се направат чекори како некои соседни земји кои со мудри политики создадоа резултати. Фудбалот е многу покомплексен од за разлика од другите спортови. Стана премногу зависен од финанси и од пари. Порано не беше така. Порано дефинитивно не беше така. Немаше толку пари во оптицај, талентите добиваа повеќе шанси, се гледаше повеќе на квалитетот. Сега се гледа многу и од материјален аспект. Меѓутоа, видете, ако сакаме да имаме добри резултати, ние мораме тоа да го пратиме. Јас сум веќе 25 години вратен во нашата држава, во Македонија, да си живеам овде и неколку пати имам до сега кажано дека ниједна власт, мислам, нема ништо да се, било кој да се лути, нив им е тоа јасно, ниједна власт до сега не направи една добра права стратегија за развој на нашиот спорт. Јер пазете,
тоа иде едно со друго, да ви кажам одма. Кои земји постигаат најголеми резултати во спортот? Најбогатите. Франција, Шпанија, Америка, Италија, Германија и така натака. Значи, видете како е тоа финансирање од страна на државата и на одредени државни и приватни нивни компании кои го помагаат спортот, дефинитивно. И со самото тоа, кога се направи таква стратегија и со тоа финансирање и со развој на нашите спортисти и овозможување на подобри услови за работа, секако дека резултатите ќе си дојдат. Са, спортот е таква гранка да не носи одма резултат. Треба малце време, може би 5 години, 10 години, ама резултатите, ако се работи правилно, секако ќе дојдат во било кој спорт, посебно во фудбалот, кој што па ќе кажам е најзависен од финансии, дефинитивно. Мене ми е криво што ние као такви немаме Министерство за спорт. Имаме Агенција за спорт и млади, меѓутоа мислам дека и нивното работење од финансиски аспект доста лимитирано, не можат ни они све да секаде да се распоредат, али со едно посериозно активирање од страна на владата, било која влада, мислам дека спортот може полека да го подигнеме, дефинитивно. Ако ги слушаме функционерите на Фудбалска федерација, политичарите, нормално ќе мислиме дека живееме во Англија, дека имаме добри стадиони, добри терени, добри сали, но тоа е далеку од вистината. Затоа мислам дека и јавноста, и медиумите треба повеќе емисии, повеќе дебатни емисии, да на некој начин ги пробудиме тие луѓе што на некој начин не труат дека се бориме против пороците, дека вакви владини, невладини организации придонесуваат за младите, а на крајот на денот тоа е само фарса и тоа е само некоја си шминка, а на дело верувате дека ништо од тоа. Нели за среќа или несреќа пренесуваат дел од македонското првенство. Мислам, страмото е да се гледа, а не да се коментира или да се анализира или на некој начин страмото да се каже од каде доаѓаме кога правиме увод за фудбал, а од друга страна очекуваме, што е најстрашно, очекуваме да некоја наша селекција учествува во некоја завршница на едно европско или светско првенство. Мислам дека тоа е еден ванец што е поврзан и на самиот почеток кога ви кажав да не го заборавиме и она стручниот кадар. Многу ретко кај нас тренерите сака да се едуцираат, да напредуваат, да одат надвор, да научат нешто, да украдат нешто, бидејќи во фудбалот се е измислено, само треба да се преслика, да се сними, да се укради, да се примени кај нас. Владата донесе измени во законот за спорт. Сега парите директно ќе се распределуваат до клубовите и федерациите, а не тоа да оди преку приватни компании како претходно, кога на дело се покажа дека решението има сериозни фалинки, што отвори сомнеши за малверзации. Нема да се вика ваучер, ќе се вика директна државна помош од државата. Ги увидовме проблемите на ваучерот, ги саниравме, најголемите проблеми ни се правеа, нели? Ваучерот одеше, ги доделуваше државата на спортистите или федерациите или клубовите, со некој папир одеа до фирмите, бараа средства, молеа. Имаше многу фирми кои тие средства бараа назад да се вратат, ги тера на криминал, буквално да кажам. А на крај спортистот заслужен не ги добиваше тие средства. Е сега, тоа нема се случува, веќе државата директно преку државна помош ќе се убризгаваат на спортистите, клубовите и федерациите. Нема повеќе молјакање по фирми да те терат на лоши работи, него ти ако си ги заслужил, не знам, 100.000 денари, милион денари или не знам колку, директно ќе ти ода на твојата сметка на два пати, еднаш во март и еднаш во јули, мислам, не се сеќам точно, ама така беше, на два пати годишно, за да ти ако си ги заслужил тие пари, ти се доделени, да си ги имаш кај тебе, а не да одиш и на крај не знаеш ни дали ќе го реализираш тој ваучер. Така да мислам дека тоа го направиме совршенство за да можеме да кажеме дека да, државата се откажува од 10 милиони на данок на добивка,
тие требаше да додадат во спортистите, чинителите, нели клубовите и федерациите. Одеали, не одеали, некој не наплатуваше, не можеше да најде фирма, сега директно ќе бидат убризгани во чинителите, пошто дефинитивно го заслужуваат тоа. Тоа е една огромна помош, еден старт, али не треба, уште наш апелирам, не треба да биде главен носител на финансиите на клубовите, федерациите или спортистите. И покрај многуте стативи во македонскиот фудбал, нашите фудбалери многу пати ја израдувале нацијата. До следното издание на Само прашај, останете во добро здравје и гледајте фудбал.